Тетовските студенти денеска продолжија со протестите на градскиот плоштад. Им дадоа рок од една недела на универзитетите и Министерството за образование и наука да одговорат на нивните барања. Во спротивно, велат, ќе го кренат гласот уште повеќе, а протестите ќе станат помасовни. Студентите побараа да запре политизацијата во образованието, корупцијата, криминалот, дискриминацијата и непотизмот, како и подобри услови за следење настава во предавалните и лабораториите на факултетите. Упати апел до сите студенти, па и средношколци, да не се плашат и да им се придружат. Ние бараме како прво поддршка од сите студенти. Значи да не се плашат, туку да излезат, да го кажат својот глас, дека вака не може да се продолжи. Бидејќи како што знаеме дека младите се иднината на Република Македонија и тие одлучуваат. Студентите побараа протестите да не се употребуваат за политички цели, оти тоа, велат, ќе оди во нивна штета и во штета на реализација на поднесените барања.